Утре православните верници од Струмица ќе ја пречекаат копијата од иконата на Пресвета Богородица Брзопослушница. Иконата доаѓа од Светогорскиот манастир Дохиер. Струмичката епархија за овој настан ќе организира големо црковно народно чествување со света архиерејска литургија во храмот Свети Григори Палама. Во 13 часот иконата ќе биде пречекана на плоштадот Гоце Делчев во центарот на градот, а потоа со свечена литија ќе биде пренесена во манастирот Свети 15 Тивериополски свештеномаченици, каде што ќе остане за секогаш. Во 13 часот ќе бидеме на градскиот плоштад да покажеме, односно да посакаме добре дојде на чудотворниот образ на Мајката Божја, односно на нејзината икона. Тоа е всушност автентична копија на нејзиниот оригинал, кој што се чува во светата обител на светите архангели, односно манастирот Дохиер на Света Гора, и по иницијатива на братството на манастирот и со благослов на старецот на манастирот, високопреподобниот отец Григори, ќе се донесе иконата во нашата света епархија и на градскиот плоштад во Струмица во 13 часот ќе се одслужи акатист. Тоа е посебна служба со посебна содржина која што ќе се чита на Пресвета Богородица Брзопомошница, и од тука со свештена литија, односно со свечена поворка, ќе се упати народот на чело со неговото високопреосвештенство митрополитот Струмички Наум и високопреосветениот митрополит Деверско-Кичевски господин Тимотеј, со верниот народ, со монаштвото, со свештенството, во свечена поворка од плоштадот, булеварот, покрај градската пошта, кружниот тек, до храмот на светите 15 Тивериополски свештеномаченици, каде што ќе е нејзиното вечно почивалиште. Таму ќе биде изложена и ќе биде оставена на поклонение и на целивање од верниот народ, а кога ќе се положи во храмот на светите 15 Тивериополски свештеномаченици, ќе се одслужи молебен канон на Пресвета Богородица. Така да, тоа е голем благослов за нашата света епархија, за нашиот град, голем подарок кој што се дарува дарум на Струмица и на струмичани, така да излеземе, да ја пречекаме Мајката Божја, да ја се поклониме и да покажеме дека сме нејзини достојни и верни чеда. Молитвено учество во свеченото торжество ќе земе и свештената Бигорска обител со архимандрит Партений.